Rezervi 530 Ramani, 90 Petkalevski, 3 Recepi, 11 Maksimov, 18 Agenspahić, 26 Malići, 27 Kaba, 28 Čaka, 38 Mehija. Še na druge štab, Mihil Adrian. Pristaj na kovod, Kadrija Mensu. Работнички ќе настави во следниот состав 1 Алексовски, 2 Белица, 3 Аламерович, 4 Рашид, 7 Петковски, 8 Ангелов, 9 Стојановски, 16 Морати, 18 Ганто, 19 Мазари и 20 Гроздановски. Резерви 25 Илич, 29 Екимов, 2 Деспотовски, 6 Мисердовски, 10 Велковски, 22 Стојановски, 23 Танев, 28 Кагиму, 30 Далеј, 80 Адам и 98 Тодоровски. Шеф на дружен штаб Илиевски Мила. Пристај на довод Павлов Стефан Драга. Судијите Дранјот од Кичево, главен судија Гриловски Александар, помошници Цветановски Тавор, Јаковски Зора, четврт судија Стојановски Марија, делегата Прорад Златановски Зора Куманово, контролор Манасиев Горан Велес. Oh!
Thank you.
Екипата на Работничка и победила со 1-0. Thank you.
Yeah.
голот на Цаке, Шкендо здравнува на 1-1. Yeah.
Yeah.
Vamos!
Ушкенд е измена, на местото на Шаља, а денес во игра е Максимов Методи. Go!
Škendija povedeva se od Vajda. Yeah!
We'll be right back.
Канто, Бијала, Марцелин, работнички здранува на 2-2. Thank you.
Bravo, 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 b
credere in grandure. Мазари, работнички победува со 3-2. Во екипата на Шкендија извршени се две измени. На местото на Елези и Дита, игра се Аганс Пахич и Ќака. Thank you.
Извршена измена, играта напушта играчинка број 7, Берковски Петар. На негово место играе со број 23, Танев Димитар. Oh!
Ушкеди извршен измена на местото на Адили Мемлян. Поиграе со број 3 Речепи Амир. Bravo, prati, prati! Čekaj! Hajde, hajde, hajde! Bravo, hajde! Hajde!
Екипа на работнички завршен измена на местото на Стојановски Владко, играе Стојановски Ѓорко. Come on, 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 come on
Thank you.
Come back.
potom na Kando i Mazari, igra se Despotovski i Dalej. Thank you.